Бугарското специјално обвинителство отвори истрага за шпионажа во корис на Русија за двајца вработени во Државната агенција за национална сигурност, позната по кратенката ДАНС, и еден вработен во некое бугарско министерство, кое не го откриваат во интерес на истрагата. Единствено посочија дека не е вработен во бугарското МВР, а во моментов анализираат дали има докази за кривично дело. Што точно правеле руските агенти се уште не се соопштува, но шефицата на специјалното обвинителство Валентина Маджарова изјави дека нема докази дека шпионажата била насочена против подобрување на односите меѓу Бугарија и Македонија, како што соопшти бугарскиот премиер Петков. Премиерот Кирилов каза, че му е докладвано, че руските агенти работели специјално за разбирателството ни со Северна Македонија. Верно ли е тоа? Такива данни и доказателства по делото няма. И не искам да коментирам такива изявления. Петков вчера кажа дека има информации дека дел од руските агенти работеле на саботирање на обидите за нормализација на македонско-бугарските односи, како и против интеграцијата на Македонија и останатите земји од регионот во Европската Унија. Част од нештата които ми е докладвано вече е, че имаме и руски агенти, които са работили специално срещу разбирателството между нас и между България и Република Северна Македония. И всъщност руският интерес е бил фокусиран да няма европейско бъдеще за Западните Балкани. Ваквите случувања доаѓаат во време кога и од бугарска и од македонска страна доаѓаат оптимистички пораки за брзо надминување на спорот, а бугарскиот премиер најави и интензивирање на преговорите за следниве недели, потенцирајќи го прашањето за правата на бугарите во Македонија. Тие според резултатите од пописот се околу 3500, но бугарското МНР излезе со став дека се изненадени од вакви од мал број, во споредба со бројот на државјанства што ги издале на македонски граѓани. Според министерството предмет на сериозна анализа е фактот што не се преброани 7,2% од граѓаните во земјава, за кои податоците се обезбедени преку соодветни бази на податоци, без да може да се утврди нивната етничка или верска припадност. Софија забележува и дека нема информации колкав е бројот на државјани на земјава со бугарско национално чувство, кои се попишани меѓу нерезидентното население.